Од заедничката платформа на албанските политички партии, универзитетскиот професор Митасин Бекири набројува неколку недостатоци. Вели дека во документот не е јасно изразена поддршката на албанскиот политички блок за специјалното јавно обвинителство, а не се изразува ниту јасна решеност за спроведување реформи во правниот сектор. Бекири е резервиран во однос на решавањето на случаите Монструм, Диво насилие и други. Заедничкиот договор меѓу ДУ и БСЕ и Алијанса за албанците сметам дека е несериозен. Напишале нешто на ливче, но тоа не го спроведуваат во правна смисла. Се знае дека треба да изразат поддршка за СЈО, но како да поддржат институција која при тоа може да ги гони? Како да сакаат нешто да направат, но се надеваат дека нема да се реализира? Реагираше и поранешниот пратеник Абедин Зимбери, кој вели дека во платформата недостасуваат неколку точки. Никој не споменува промена на изборниот законник според кој се гласа. Никаде не се споменува пописот на населението. Не се споменува прочистувањето на избирачкиот список и враќањето на лицата кои не се на списокот. Сите прашања со меѓуетнички карактер треба да се решаваат со целосен консензус. Секое министерство, каде заменик министер е албанец, тој треба да има право на вето. Закон за регулирање на статусот на семејствата на паднатите борци. Зимбери особено ја истакнува потребата платформата да опфати закон за попис на населението, но и предлогот за само една изборна единица во Македонија. Нашите соговорници имаат забелешки во однос на предложеното министерство за меѓуетнички односи, бидејќи според Бекири и Зимбери, со тоа автоматски се признава дека албанците се малцинство.